Стотици кубици дрвна маса денеска го затрупаа дворот на Беровското шумско предпријатие по вчерашната координирана акција на надлежните кои во двориште запленуваа нелегално исечени дрва. Според информациите на Шумското стопанство Малешево, во вчерашната акција во која учествуваа шумска, гранична и редовна полиција, но и представници од шумското предпријатие, со помош на 7 камиони, шлепери, трактори, на плацот се истоварени 160 метри кубни огребно дрво и 30 метри кубни трупци, додека во селото двориште остануваат уште над 200 метри кубни огребно дрво, но и 100 метри кубни трупци. Вкупната вредност на запленетата дрвна маса според првичните анализи изнесува 2 милиони денари. Во двориште денеска е мирно. За вчерашната акција на полицијата сведочат стотиците кубици дрва сместени на различни локации во селото. Дали има приведени во вчерашната акција не успеавме да дознаеме, но малешевци денеска имаа своја анализи за акцијата, но и за дивите сечи. Шумата е страшно оштетена, тоа е има цели голо сеци правено. Едно проценка 600-700 буки има сигурно отсечено на едно место, а по огражден да не правиме муабет. Нагло се сече. Редно е надлежните да преземат некои мерки, пошто тоа не се знае до кај ќе дојде. Вчера тоа беше катастрофа, дигнале на 300 метра кубни дрва и така, не е јарно, като што гледаме. Има некои со документи, но повеќе се бесправно. Малешевијата е регион најбогат со шуми во Македонија. Под шума се 32.000 хектари, од кои 24.000 се во државна собственост, а 8.000 хектари се приватни шуми. Проблемот со дивите сечи е рак рана на ова природно богатство.